Понекогаш, најголемите борци се раѓаат најмали. Ова е Емирсон, роден во Канада, малечок, нежен и совршен во нашите очи. По првите вакцинации, Емирсон доживеа фебрилен напад кој траеше речиси 2 часа. На само 8 месеци му беше поставена дијагноза синдром на Драве. Тогаш немаше многу информации. Бев исплашена, збунета и сама. Нашиот пат беше исполнет и со тешки, и со прекрасни моменти. Неговата борбеност, решителност и љубов кон животот ги допре сите. Во моментов нема лек за синдромот на Драве. Но нашиот мал борец продолжува да се бори. А ние секогаш ќе бидеме до него. Љубовта не води, надежта не држи, а Емирсон не учи што значи вистинска сила.